Во невиден налет на дарежливост, градоначалникот на општина Кочани Ратко Димитровски поклони противпожарно возило на општината Чешиново Облешево од типот ТАМ. Да, добро слушнавте, ТАМ, творница автомобила Марибор, која е затворена во 1996 година. Да видиме како се задоволни пожарникарите. Ова е голем чекор напред за противпожарната бригада на Чешиново и Облешево. Нели? А, па види, не баш. Ми имаме си ние посовремени возила од воа што ни го даделе, кој што можеш да видиш тука. Добро, а зошто ви го дадоа тоа? Дека да знам, и ние сме изненадени. Изгледа место да го фрлат негде, даделе ни го нас, па ние сега чарето да му го бараме. Без везе, бе. И што ќе правите сега со... Расклопиме го, деловите ги продадеме, остана уште воа шасијата, и таа сега ќе ја даеме у старо железо и после со парите што ќе ги зееме, си купиме чизми. Пошто на нас чизми ни требат. Добро, ова беше прилично досадно. Но како и да е, противпожарната бригада на Чешиново и Облешево има мотор на продажба за тамче. Секој што е заинтересиран може да се обрати на 193. Студио? Бомче, де бегај, истај се, пожар имаме загасили. Де мани се од тука, ајде излева, ајде бегај.